За вашата крвна слика да биде подобра, овој сируп е доволно да се консумира два пати годишно. Од овој рецепт ќе добиете околу 1,5 до 2 литри сируп, што е доволна количина за 15 до 20 дена. Сирупот пијте го секое утро на празен стомак, додека не ја испиете добиената количина. Покрај тоа што ќе ја подобрите крвната слика, го зајакнувате имунитетот и го чистите црниот дроб. Потребни состојки: 1 килограм цвекло, половина килограм моркови, сок од еден лимон, два до три портокали, две кисели јаболка, 500 грама мед. Цвеклото, морковото и јаболката исецкајте ги на мали парчиња, ставите ги во соковник и исцедете сок. Од лимонот и портокалот рачно исцедете го сокот и промешајте го со претходно добиениот сок. На крајот додадете го и медот, најдобро е тој да биде ливадски. Сѐ добро измешајте, за медот да се спои и соедини со сокот. Готовиот сируп ставете го во стаклени шишиња. Сирупот пијте го секое утро во количина од 1 децилитар на празен стомак, додека не ја испиете целата количина.